Среда 10. јули 2024. Добра вечер во Дневникот на КТВ. Две противпожарни возила и шест пожарникари од територијалната противпожарна единица Кавадарци денеска интервенираа на терен во Велешко, каде што изби голем пожар. Денес Обштина Кавадарци и јавното предпријатие Комуналец поставија 10 нови мрежести контейнери за картонска амбалажа, односно отпад од пакување на повеќе локации. Се известуваат и замолуваат сите правни и физички лица кои ќе депонираат отпад на хартија во нив, истата да биде уредно распакувана и подредена. Исто така се информираат граѓаните дека е забрането депонирање на отпад на хартија, картонска амбалажа во контейнерите кои што се наменети за комунален отпад. Обштина Кавадарци и ЈП Комуналец дополнително ќе постават вакви мрежести контейнери за селекција на хартија уште на неколку локации, за што дополнително ќе информираат од локалната самоуправа. Возот Гроздоберко повторно во служба на најмладите. Градоначалникот Митко Јанчев и бизнис секторот набавија нова локомотива за вагоните од ова популарно вовче, кое е наменето за најмладите. Пред неполн месец Гроздоберко настрада во пожар. Знаете дека пред неполн месец дена има еден немил настан, кај што од техничка неисправност на електрична инсталација се опожари нашиот воз Гроздоберко, кој ше беше голема радост за нашите најмили, најмлади дечиња и атракција во Обштина Кавадарци. И не сакајќи да ги разочараме најмладите, да го имаме пак возот Гроздоберко, јас лично со дел од нашите бизнес компании обезбедивме нов воз, односно нова локомотива, која што изгоре во целост предходно, и со донацијски средства, која ќе биде комплетно донацијски обезбедена. Еве, Гроздоберко стигна денеска во Кавадарци, од утре веќе ќе биде активен. Така да би сакал да, еве, со ова ги израдуваме и најмилите и најмладите, дека вовчето Гроздоберко ќе го имаме во функција и очекувам и јавното предпријатие за превоз во идеја да биде малко поодговорно према вовчето, макар што не е од човекови причини опожарено, да си го чуваме и да го имаме и да најмладите ни бидат срещи. Така да, оние сите спекулации и други, ајде чашијарски мобети да ги наречиме, ги ставаме на страна, така да, ова е обезбедено комплетно од донација, се со единствена цел да нашите најмили и најмили бидат удоволени во Обштина Кавадарци. Благодарам, директоре, каде ќе вози се Гроздоберко? Па, како што спомне и градоначалникот, утре стартуваме првично со новите рути кои се предвидени да се обавуваат со туристички обвоз. Утре започнуваме тука на градскиот площад во 18 часот. Исто возот ќе биде на градскиот площад и во петок во 18 часот. А во текот на оваа недела ќе направиме известување по кое ќе се известат граѓаните точно на кои локации ќе се вози туристички одвоз. Имаме предвидено, значи, зголемување на локациите, освен на градскиот площад, на 12 ватрушки другари и на градскиот парк. Село Сопот ќе добие ново детско катче за најмалите и најмилите. Започнаа градежни работи за реконструкција и адаптација на објектот во село Сопот, кој ќе биде пренаменет во детска градинка на површина од 170 метри квадратни. Работите таму ги изведува фирмата Бошковски и Тошевски инженеринг Теракота Прилеп. Во петок во Моклиште ќе се одржи вториот фестивал на чалгиска музика. Организаторот доктор Перо Пењушков во изјава за КТВ најави голем број учесници и уште едно успешно издание на овој фестивал кој ја одржува музичката традиција. И ова година ќе се одржи второто издание на фестивалот за чалгиска музика Ваташа 2024 година. На вистина ми е посебно задоволство и често традицијата ја продолжуваме и што, како што кажате, звуците на исконските звуци на чалгиската музика ќе се слушнат на споменикот 12 деца во 18:30 часот во петок на сам ден Петровден. Така, кој се ќе биде присутен на овој фестивал?
Па исто како и минатата година, и ова година ќе учествуваат неколку чалгиски состави кои се доста еминентни, кои што не се знаца за чалгиската музика во Македонија, која што има вековна традиција, која што била во секојдневно джинато фатена на луѓето пред се во, во градските средини, била еден стил на живење. Преку музиката луѓето ја изразувале и љубовта, и среќата, и тагата, и емоциите. И ќе учествуваат повеќе, рековме, чалгиски состави, тоа чалгиите при Македонската радиотелевизија, Чалгија Саунд Систем, Мерак Чалги, Стефче Стојковски ќе дојди со една нумера, со, ќе одржи со гајда, заради тоа што, како што кажав ми предходно, предходници на чалгиите беа мешничарите и диреджиите во Ваташа. Исто така ќе настапи Велешката Чалгија, ќе настапи Сузана Спасовска, ќе настапи Круме Спасовски и секако ќе настапиме ние Ваташката Чалгија, нели, која што обстојува долги години во Ваташа и која што, нели, била главен носител на музичката и културната дејност и сите они збиднувања во Тиквишијата, па и пошироко во минатото. Минатата година имавте позитивни реакции. Ви дава ли тоа мотив да продолжите уште посилно? Искрено да ви кажам, за мене е големо задоволство кога, нели, ќе слушниме тие позитивни вибрации. Музиката е таа, нели, која што и духовно и физички им дава една благосостојба на луѓето, и јас би бил навистина среќен и ако и ова година е така, ако постигнеме една, нели, пријатна атмосфера. Ги поканувам сите љубители на музичката чалгиска традиција од Кавадарци, па и пошироко од Македонија, да повелат, да ги слушнат звуците на чалгиската музика и заедно да ги споделиме сите тие позитивни вибрации кои што, нели, очекувам да ги слушнеме. Исто така, да не испуштам, фестивалот ќе го отвори нашата оперска пејачка од Кавадарци, Радица Костадина. Во текот на изминатите денови ги исплативме финансиските средства за мерката еднократен паричен надоместок за новородено дете во Обштина Неготино, информира денеска градоначалникот на Обштина Неготино, доктор Горан Стоенов. Исплатени се вкупно 458.902 денари за вкупно 59 поднесени барања за периодот од месец јануари до месец јуни оваа година. Инаку исплатата на овие средства во износ од 7.000 денари еднократно се врши од буџетот на Обштина Неготино, а за истата може да аплицираат сите граѓани кои живеат на територијата на Обштина Неготино, стои во известувањето од Обштината. Вие сте со дневникот на КТВ, следуваат и останатите содржини. И денеска ВМРО ДПМН со обвинувања кон лидерот на СДСМ. Градото лице на власта на СДС и ДУИ, Филипче, како министер, аминуваше милионски тендери од Ирина Пановска кон фирмата на таткото, рече на пресконференција Миле Левков. Градото лице на власта на СДС и ДУИ, Филипче, како министер, аминуваше милионски тендери од Ирина Пановска кон фирмата на таткој. Не поминуваат изговорите кои Филипче ќе ги каже и ги кажуваше во минатото дека тој немал врска со тендерите, туку клиниката. Филипче, како министер, можеше да ја разреши директорката на хематологија Ирина Пановска, доколку на вистина сакаше да ги спречи тендерите од керка на татко. Филипче не само што не ја разреши, туку со своето недействување и ги аминуваше милионските тендери од клиниката за хематологија, каде директор беше керката Пановска, кон веледрогеријата доктор Пановски на таткото Пановски. По неколку милиони секоја година завршуваа од сметката на клиниката за хематологија на сметката на доктор Пановски. Тоа е грдото лице на власта на СДС и ДУИ. Тоа е причината за која Филипче стана председател на СДС. Кога ќе биде прозван за одговорност или ќе биде поведена постапка против него, да се вади на политички притисок и со надеж дека некогаш во иднина повторно ќе може да се повтори шемата со Пановски и ним сличните. Филипче се преиграл во пресметките. Ниту од одговорност ќе може да се избега, ниту пак народот ќе му даде шанса пак да го краде.
Следуваат информации од спортот. УЕФА го смени терминот за средбата Тиквеш Брейда Блик. Високите температури се причина што утрешната средба, наместо во 17, ќе се одрига со почеток од 20:30 часот. Во целата наша држава во овој период имаме навистина пеколно лето со високи дневни температури. Токму поради горештините кои владеат насекаде, па и во нашиот главен град, Европската куќа на фудбалот УЕФА го промени терминот за одигрување на првиот надпревар од првото квалификациско коло во конференциската лига помеѓу кавадарички Тиквеш и исландски Брејдаблик. Наместо првичниот утврден термин од 17 часот, надпреварот утре, четврток 11 јули, ќе се одигра со почеток од 20 часот и 30 минути на националната арена Тодор Проески во Скопје. Подсетување, фудбалскиот клуб Тиквеш од Кавадарци утре ќе го има историскиот дебитански настап во Еврокуповите. Кавадаричкиот клуб веќе ги пушти во продажба билетите за надпреварот, кои чинат по симболични 200 денари, а VIP влезниците се по цена од 500 денари. Компликуван систем за настапи на кадетското и младинското европско ракометно првенство. На кадетското првенство во Црнагора нашата репрезентација нема да игра само за себе, туку и за следните генерации. Младинската машка ракометна репрезентација на Македонија денеска убедливо го започна настапот на европското првенство во Словенија. Во Златорог арената во Целје нашите младинци ја совладаа Црна Гора со резултат 31-21, полувреме 12-5. Избраниците на Раде Стојановиќ одиграа добро, пред се во одбраната, со одлична партија на нашите голмани Брестовац и Галевски, а во нападот пропуштивме можност и за поубедлива победа, бидејќи успеавме да промашиме повеќе од 10 чисти зицери од 6 метри. Димитар Узунчев со 8 погодоци беше најдобриот стрелец во нашиот тим. Репрезентацијата на Македонија утре, четврток од 12 часот, ќе игра со Хрватска. Младинците на Македонија ја совладаа Црнагора со 31-21, убедлив старт на нашите млади ракометари на Европското првенство во Словенија. Младинската машка ракометна репрезентација денеска го започнува настапот на Европското првенство во Целје, Словенија, додека кадетската репрезентација ја очекува настап на Европското првенство во Подгорица, Црна Гора во втората недела од месец август. Европската ракометна федерација воведе голема новина од ова лето и на младинските првенства како и на кадетските ќе играат по 24 репрезентации. Системот е многу комплициран што веројатно во некои моменти тие што го направиле ќе се збунат, а сигурно таков ќе биде случајот и со актерите на теренот, па дури и со новинарите. Учесниците се поделени во 6 групи со 4 репрезентации А, Б, С, Д, Е и Ф и загарантирани се 8 надпревари за сите 24 селекции до крајот на првенството. Во прелиминарната рунда ќе се одигра секој со секого, но потоа доаѓа комплицираниот дел. Победниците од 6-та групи и најдобрите 2 второпласирани селекции ќе продолжат во главната рунда, односно ќе разигруваат за пласман од првото до 8-то место. Првопласираните од групите А, Б и С ќе играат во новата група 1 од главната рунда заедно со најдобриот второпласиран од групите Д, Е и Ф, но и обратно. Оние најдобрите од Д, Е и Ф групите во групата 2 од главната рунда ќе го добијат најдобриот второпласиран тим од групите А, Б и С. Најдобрите 2 второпласирани од сите 6 групи ќе се одредат по вкупниот број на освоени бодови по трите средби од прелиминарната рунда, потоа по гол разликата, па бројот на постигнати голови, па евентуално последниот начин е жребка, ако сите предходни параметри се исти. Селекциите од групите 1 и 2 ќе одиграат по 3 меча во главната рунда, па најдобрите 2 од двете групи ќе вкрстат меѓу себе во полуфиналето на Европското првенство, а останатите ќе вкрстат во разигрување за пласман од 5-то до 8-то место.
понатаму. Четирите второ пласирани од шесте групи кои нема да обезбедат пласман во главната рунда, како и четирите најдобри трето пласирани од шесте групи ќе формираат две групи. Во овој сегмент 1 и 2 па ќе разигруваат за пласман. Значи, преостанатите две второпласирани од групите А, Б и С, заедно со двете најдобри третопласирани од групите Д, Е и Ф, ќе формираат групата 1, а останатите две второпласирани од групите Д, Е и Ф, заедно со најдобрите две третопласирани од А, Б и С групите, ќе формираат новата група 2. Како и во главната рунда, така и овде ќе бидат одиграни по 3 меча, пошто екипите на првото и второто место ќе вкрстат за пласман од 9-то до 12-то, додека оние од 3-та и 4-та позиција ќе играат за пласман од 13-то до 16-то место. Овие групи се важни не само за пласман на Европското првенство, туку и за пласман на соодветното светско првенство, кадетско или младенско, но допрва од Светската ракометна федерација треба да биде потврдено колку европски селекции ќе играат на кадетското светско 2025-та во Словенија и младинското светско првенство 2025-та во Полска. Во рундата за обстанок, односно борбата од 17-тото до 24-тото место, ќе биде исто како и во предходните две фази. Најслабата, трето пласирана од сегментот А, Б и С, заедно со трите четврто пласирани селекции од групите Д, Е и Ф, ќе ја формираат новата група 1, додека најслабата трето пласирана од групите Д, Е и Ф, заедно со трите четврто пласирани од групите А, Б и С ќе ја формираат новата група 2. Селекциите во групите 1 и 2 ќе играат меѓу себе, па ќе вкрстат прво и второ пласираните за пласман од 17-тото до 20-тото место, додека останатите ќе играат за пласман од 21-тото до 24-тото место. Најдобрите 8 селекции на кадетското во Црна Гора ќе обезбедат директно место на следното кадетско 2026-та, заедно со домакинот и шампионот. Сите останати репрезентации ќе играат квалификации кои ќе се играат турнирски од 31 октомври до 2 ноември 2025-та. Репрезентациите што на кадетското европско првенство во Црна Гора ќе се пласираат до 21-то место ќе обезбедат директен пласман на младинското европско првенство 2026-та, а последните три репрезентации на кадетското испаѓаат од елитната конкуренција и ќе играат на младинските ЕХФ шампионати во 2026-та година. Времето утре ќе биде сончево и многу топло, попладне со мала локална облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец, УВ индекс 9, температура до 40 степени. Од утре до средината на следната седмица на повеќе места ќе биде активирано портокалово ниво за опасност од високи температури. Во недела во попладневните часови ќе има изолирана појава на нестабилна облачност со пороен дожд и грамежи. Го гледавте дневникот на КТВ, благодарам што бевте со нас, имајте секое добро.